Познати судиите кои ќе ја делат правдата на натпреварите од 26-то коло на Втората македонска фудбалска лига, а кои натпревари се играат утре. Доне Ристовски ја доби довербата да го суди дербито на колото меѓу Брегалница и Македонија Ѓорче Петров, а која се игра на градскиот стадион во Штип. Дарко Стојанов од Штип ќе ја дели правдата на Цвајарената, каде ќе играат Вардар Неготино и Борец. Јован Качевски ќе биде главен судија во Радовиш, каде ќе се соочат Детонит Плачковец и Арсими. Спире Арсов ќе патува во Гевгелија, каде ќе ја дели правдата на натпреварот меѓу Кожух и Беласица. Владимир Георгиевски биде задолжен да ја дели правдата на натпреварот меѓу Скопје и Охрид, кој се игра на стадионот Железарница во Автокоманда. Во Кочани се среќаваат Осогово и Башкими, а овде за правдата ќе биде задолжен Маријан Дејановски. Главен арбитер во Богданци, каде ќе играат Вардарски и Победа, ќе биде Димитар Левески, а пак Ангел Гелов ќе им суди на Каменица, Саса и Новаци. Сите натпревари ќе започнат во 16 часот, а дербито од Штип ќе може да го следите во живо на М-Нет телевизија, додека пак мечот од Кочани во живо ќе го следите на спортскиот канал М-Нет Спорт.